Йо, како сте джипери и добре дојдовте во ново видео. Денеска со кратко, но како што гледате, джипери, конечно излегов од болница. Вчера излегов, но се уште одмарав дома и не бев баш спремен да правам ново видео. Не знам... Ај со Елка. Е, сега джипери, кога имаме позадина Елка, само да ви известам дека конечно се враќаме со видеа, какви такви, не знам какви ќе можам бидејќи од болеста што ја прележав, се уште околу месец-два плюс разбрав дека ќе имам како лесно уморување. Исто така ми е забрането да трчам за минимум еден месец поради многу, многу лоши причини. И ќе бидам на некоја си диета уште три месеци, каде што нема да јадам саламчиња и брза храна. Но доста од мојата болест. Сега да ви кажам исто така, не само што дека се враќаме со видеа, но имам една многу, многу важна најава за вас, што сега ќе ви ја соопштам. Ту-ту-ту-ту-ту-тум! Значи, знаеме сите дека завршува летово и сакам да го завршиме најубаво што може и најинтересно што може. Кога што разбав, школската година почнува од 4 септември, од понеделник, така да супер што имаме продолжен викенд, но недела на 3 септември е официјално последниот ден од распустот коли престанете да возите. 3 септември е официјално последниот ден од летниот распуст. Како ќе го завршиме ние? Джипери, ви најавувам на сите вас официјално дека на 3 септември во 7 часот, односно во 19 часот на вечер, правиме лајвстрим јас, Боби, Винкут и Бамбо, каде што ќе има 300 разни активности кои се надам дека ќе ви се допаднат, меѓу кои спаѓаат пром. Значи ќе направам табела и официјално од колку до колку часот ќе биде тоа, од колку до колку часот ќе биде тоа, но можам да ви кажам дека ќе играме заедно GTA 5, дека ќе се глупираме ние четворица, исто така ќе има Q&A во живо, каде што ќе застануваме, ќе правиме пауза од игра и ќе седнеме и ќе биде пример како Q&A сега за мене, Q&A за Боби, Q&A за Винкет, Q&A за Бамбо, каде што ќе знаваме работи за нас, ќе се прашуваме 300 глупости, ќе се дружиме. Нема да биде само GTA, но знам дека сигурно ќе биде таа игра. Ќе има и други игри и наставно да направиме едно супер стримче за да го завршиме летово, да си кажеме како сме го поминале, да си споделиме мори од вас и од нас. И мислам дека цена се дека ќе биде супер стримче, така да ви го најавам уште еднаш. 3 септември во 7 часот на вечер лајвстрим со нас четворица што ги кажав и ја. Од прилика тоа било тоа во врска со најавата. Дружок, сакам да кажам автобус. Дружок, сакам да кажам е Minecraft Apocalypse. Као што може да очекувате, нема да биде на 30 август, поради тоа што многу време и дановите што требаше се снима и да се обработува, ја ги лежа во болница. Завршив недела и пол во болница и ето, за жал нема да биде стигнато. Кога ќе биде сигурно? Не дека нема да биде направен тој филм, но ќе биде одложен. Не знам за кога, но ќе биде одложен бидејќи ќе започне школа и не знам колку ќе можности да го правам филмот. Но ви ветувам оваа година повеќе видеа преку школа од претходната, поради тоа што така сакам да има видеа. Ја. Yeah. Јутрека тоа би било тоа, джипери, за ова видео. Немам друго повеќе да кажам, сакав да ви кажам дека се враќаме со видеа, дека сум многу подобар, дека се искочив од болница, дека ќе има стрим. И ја, сакам дека ви се допадна ова видео, джипери, извинете ова што е малце пократко, од утре почнуваме со стандарди видеа. Доколку ви се допадна ова видео, джипери, не заборавајте да ставите лайк, доколку не дизлайк, ја немам друго повеќе да кажам. Така да поздрав до вас и се најубаво и ќе се видиме со наредно видео утре. Чао.